Највише коронавирусот, па и годинките се. Финансиски не е баш така. Ама години е, старост. Финансиски причини, корона нормално. Тешко. Пензионер сум со мала пензија, не се стига. Излагаат други работи, здравствени, давачки големи, стандардот е никаков. Вирусот се плашим. Се плашим, да. Никогаш во живот не сум бил. Каде на летен одмор? Од каде? Јас сум пензионер. Земам и тоа не ми е пензија, него вака од помош што го даваат. За одмор нема. Одмор нема. Сега се боримо за опстанок. Одмор нема. Тоа да му е јасно на секого, го гледате како е ситуацијава сега со ова коронавирус, многу лошо ни е. И така се снаоѓаме да опстанеме живи. Па прво да бидеме здрави и живи сите, а после ќе видиме. А одмор нема. Сега економијата ни паднала на нула. И така, што да речеме?